Министерството за труд и социјална политика соопшти дека на работничките кои што се на продолжено породилно отсуство, платено отсуство им трае сѐ додека траат времените мерки за заштита од ширење и превенција од коронавирусот. За да се обезбеди заштита и грижа за децата, посочуваат од Министерството, владата донесе уредба со законска сила за примена на Законот за работни односи за време на вонредна состојба, со која отсуството од работа на работничка поради бременост, раѓање и родителство и посвојување продолжува да тече и надоместот на платата продолжува да се исплаќа сѐ до истекот на траењето на времените мерки за заштита од ширење и превенција од коронавирусот. Одлуката за времетраење и завршување на времените мерки ја носи Владата на Република Северна Македонија по препорака на Комисијата за заразни болести. Надоместот за породилно отсуство се регулира преку Фондот за здравствено осигурување, информираат од Министерството за труд и социјална политика.